Премиерот Емил Димитриев денеска заедно со вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски остварија средба со представници од кинескиот фонд, а кој што овој фонд беше најавен, неговото формирање беше најавено вчера од страна на кинескиот премиер за помош на проекти на земјите од Средна и Источна Европа. Денеска на разговори со представниците од фондот, премиерот Димитриев истакна дека со представниците имало конструктивна средба, разговарале за условите под кои што можат да се користат средства од овој фонд, односно за реализација на проекти кои што се од државен интерес, посебно во делот на инфраструктурата. Меѓутоа, новина е што средствата од овој фонд можете да ги користат и приватни компании за реализирање на своји инвестициски проекти. Предлагам овде да ја погледнеме изјавата од премиерот Димитриев. Една од главните поенти на вчерашниот самит 16+1 беше формирање на посебен фонд со кој ќе се помагаат проекти во делот на Средна и Источна Европа. Ние денеска остваривме контакт со представници на тој фонд. Се запознавме со структурата на фондот, со условите на кој начин сметаат и имаат намера да финансираат проекти. Од она што го слушнавме, навистина се работи за поволна и структура и услови под кои ќе работи фондот. Интересно е тоа што покрај финансирањето на државни проекти, средствата од овој фонд може да бидат достапни и за приватни компании. Токму така, овој инвестициски фонд ќе биде насочен и кон реализација на проекти од страна на приватните компании, а владата ќе им помогне на сите оние компании во делот на изработка на проекти и аплицирање со цел да настапат уште поглобално не само на домашниот, туку и на странските пазари, истакна вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски. Предлагам овде да ја погледнеме и неговата изјава. Инвестицијскиот фонд што беше најавен, новината оваа година што ќе биде насочен кон приватните компании. Владата ќе се заложи на приватните компании од Република Македонија на страна од оние државни проекти кои што ќе бидат понудени за реализација од страна на овој инвестицијски фонд. Ќе им помогнеме на приватните компании и да спремат соодветни проекти, да аплицираат со нив до инвестицијскиот фонд, но ќе работиме и да се најдат соодветни институции кои може да бидат потенцијални партнери во овој инвестицијски фонд, бидејќи параметрите што се дадени се навистина атрактивни. Сепак ќе бидат тоа малку поголеми проекти, како што беше кажано, над 50 милиони евра ќе биде минималната големина на проектот. Премиерот Димитриев истакна дека е договорена уште една средба со представниците од фондот, се со цел да се конкретизираат некои детали. Парите од фондот за оваа година се на располагање околу 3 милиарди евра, а за следната година на компаниите вкупно од фондот им стојат на располагање 10 милиарди евра. Како што кажа и ти, за еден проект минимум треба да се искористат 50 милиони евра, а максимум 500 милиони евра. Впрочем, ова не е и ниту прв пат Македонија да користи кинески средства за реализација на инвестициски проекти. Македонија е меѓу првите земји кои што користи средства од кинеската Ексим банка за реализација на инфраструктурни проекти, односно за изградба на автопатот од Скопје до Штип и од Кичево до Охрид.